Обвинителството со кое шефува Катица Јанева ја дообјаснува 24 часа од како таа кажа дека СЈО не може да гарантира дали оттаму протекле бомбите на Алчика. Со соопштение од обвинителството велат погрешно била протолкувана, бидејќи сите прислушувани разговори кои Зоран Заев ги предаде пред 4 години, но и оние кои ги запленија при неколку претреси во меѓувреме се безбедни и строго контролирани. Ја уверуваме јавноста дека сите аудио материјали со кои располага ова јавно обвинителство се чуваат под строго пропишани безбедносни процедури, кои опфаќаат физичка, административна и информатичка безбедност на информациите. Воедно при анализата и обработката на материјалите се постапува согласно со воспоставените интерни правилници и процедури за евидентирање на процесот на преслушување и обработка на материјалите. Бомбите со кои Алчека пробува да го раздрма раководството на ДУИ не протекле ниту од Бихачка, гарантира премиерот Зоран Заев. Тој тврди дека 100% сите разговори ги предале на СЈО. Јанева вчера потврди дека се анализираат и дел од оние кои се најдоа на Фейсбук, кај Ахмеди Шекерим, алијас Алчека, и ги поседуваат и во СЈО. Тоа го анализираат информатичарите, има нешто што е дел, што е детектирано кај нас, а дел не. Така да се уште бараме во тие разговори дали има повеќето се албански, нели? Дали се треба да се преведат и така натаму. Дали се тоа истите бомби што ги поседува СЈО? Има дел од нив што ги има. Да. Имате информација од кај се обезбедени? Не, немам таква информација. Може да гарантирате дека не се од кај вас? Не можеме да гарантираме ништо. По барање на полицијата, Facebook администраторите ги блокираа и избришаа сите бомби од профилот на Алчека. Сега е мирно, но кичевецот кој живее во Чикаго најави дека ќе најде начин да пушти дел од вкупно 6000 бомби кои ги поседува. Наводно тие се на тројца осудени од диво населе кои бараат меѓународна истрага за овој случај.